Почитување на рестриктивните мерки, носење заштитна маска, користење дезинфекциони средства за заштита од пандемијата со COVID-19 најверојатно придонесе да се намалат бројките на заболени од сезонски грип, велат од Министерството за здравство. Според нивната статистика во земјава заклучно со вчера, дури за 93% е намален бројот на заболени од сезонски грип ова сезона. Вакцини против сезонски грип имаше и во Струмица, а вакцинацијата се реализираше минатата година. Досега во Југоистокот, десетина лица се заболени од сезонски грип. Дали ова сезона заболевте од сезонски грип? Не, барам без симптоми сум, не знам, не сега. Мислите дека тоа е бидејќи ги почитуваме мерките за COVID-19, па затоа може би се намалува бројот на сезонски грип? Па се влие, значи. Влие и мерките, ако се почитуваат, сигурно дека тоа има влијание. Меѓутоа, ние сме една мала држава, зависно и фреквенцијата помеѓу државите, помеѓу луѓето и така. Ми да, още е ладно и се е можно. Не. Дали тоа мисли дека е поради мерките кои што ги почитуваме поради COVID-19, па се намалува и бројот на сезонски грип? Не би можел да кажам. Во сезоната 2020-2021 година, вкупниот број заболени од сезонски грип изнесува 539, што е за 92,5% помалку споредено со истиот период лани и 94,5% помалку во однос на типичната сезонска крива, соопшти Министерството за здравство. Најголемиот број заболени се пријавени во возрастната група која опфаќа најголем дел од населението од 15 до 64 години, а највисок процент се регистрирани кај децата на возраст до 4 години. Досега од сезонски грип вакцинирани се вкупно 39488 лица, од кои 28922 лица со бесплатна вакцина, додека пак 10566 лица се со комерцијалните вакцини.